Почитувани, како што беше очекувано и покрај лажните ветувања на власта, новата учебна година повторно ќе почне без учебници, иако Законот за основно образование вели дека учениците на 1 септември треба да имаат бесплатни учебници. Спротивно на тоа, одредени учебници ќе нема и за нив ќе има материјали за учење во електронска форма, односно во PDF формат. Тоа значи дека учениците пак ќе бидат дискриминирани, како што заклучи Комисијата за антидискриминација, и дека одреден број ученици повторно ќе учат од скрипти, односно од фотокопии. Вториот скандал, приреден од власт на ДУИ и СДСМ, на само 7 дена пред почетокот на учебната година, е решение за донесување на насоки, планирање, организација и реализација на наставата од 1 до 6 одделение во основното образование за учебната 2023-2024 година. Почитувани, станува збор за документ, објавен на веб страната на БРО, не подпишан од никого, кој објаснува како треба да се одвива наставата според новата програма за унапредување на образованието во Македонија, која министерот тајно ја подпиша без да ја информира јавноста. ВМРО-ДПМН два пати реагираше и укажа на неквалитетот на оваа програма, но дури денес, кога треба да се имплементира, во јавноста станува јасно зашто станува збор. Станува збор за комплетна импровизација во наставата во основното образование. Имено, откако измислија интегрирани предмети, природни и обштествени, сега, откако видоа дека концепцијата е несправедлива, што ние 3 години го тврдиме, воведуваат модули. Во историја и обштество има модули историја, географија и граѓанско образование. Никако не ми е јасно како во историја и обштество стигна и граѓанско образование. Историја во 6 одделение ќе се предава во прво полугодие со 62 часа. Географија на почетокот на второ полугодие до мај со 36 часа, а граѓанско образование на крај на второ полугодие со 10 часа. Така наставникот по историја во второ полугодие нема да предава историја, туку изборни предмети според потребите на децата. Например, етика на религии, заштита на животна средина, фотографија, готвење, родова еднаквост, финансиска писменост и слично, или ќе работи тоа што ќе му одреди директорот, значи што ќе одреди директорот, може би да води архива, може би да контролира хигиеничари или нешто слично. Истото ќе го прави и наставникот по географија и наставникот по граѓанско право. Образование се извинувам. За да добиете представа за какво катастрофално решение станува збор, ќе ви цитирам делови од документот. Во документот пишува: училиштето треба да направи распорот на ангажман на овие наставници, горе споменатите, што ќе обезбедува да изведуваат минимум 15 наставни часа неделно, без оглед на одделението во кое ќе реализираат наставата. Значи, наставникот со 15 часа неделно по предметот ќе има иста плата како наставникот по математика или македонски со 20 часа неделно, кој прито има обврска да спроведува и дополнителна и додатна настава се за исти пари. Епа, јас сметам дека ова е дискриминација и нели е дискриминација. Се навраќам на 10 часа граѓанско образование за кои децата треба да се запознаат со наставните теми и да бидат за 10 часа оценети. Оценувањето е посебен проблем. Нели е само еден предмет, историја и обштество? Како сега ќе имаат оценки децата по сите 3 модули? Ја прашувам владата, како ова ќе го решат во еднневникот или сега, повторно ќе прават нов еднневник и повторно ќе плаќаат од нашите пари заради нивната кусогледост. Како ќе го решат ова во главните книги? Ќе печатат ли нови?
Во овој документ дополнително пишува: планирањето на часот не го водат наставните содржини, не наставните содржини, туку стандардите за оценување. Планирањето се прави за да се овозможи да се постигнат стандардите за оценување, а не за да се совладаат содржините, не да се совладаат содржините. Молам некој да објасни како да не се совладаат содржините. Интересно, значи ли тоа дека децата ќе постигнуваат јазична писменост без да научат што е подмет, прирок, предмет, именка, заменка и така натаму? Понатаму пишува: при планирањето се користат електронски верзии на наставните програми и унифицирани урнеци за планирање објавени на веб страницата на бирото. Наставниците само прават реорганизација согласно потребите на учениците и условите во училиштето. Унифицирани урнеци почитувани за планирање вчера на страната на БРО немаше. Ама и да имаше, па нели целта на концепцијата беше наставниците да бидат креативни, а не унифицирани? Малку подолу во овој документ пишува: наместо дневно планирање, наставниците индивидуално или тимски го планираат секој час одделно, подготвувајќи сценарија и соодветни наставни материјали. Значи, наставниците наместо учители стануваат сценаристи кои подготвуваат материјали. Добро. Понатаму програмата за одредени предреди се предвидуваат: топчиња, пластифицирани картички, картони. За технолошките средства воопшто не зборувам. Кои ќе ги набави министре? Наставниците? Тука ќе бра запрам со објаснување документот, доволно е. Само ќе додадам дека според Законот за основно образование, член 49, училиштето изготвува развојна програма за период од 4 години со конкретно наведени активности. Врз основа на оваа развојна програма, училиштето ја изготвува годишната програма. Со годишната програма се планира наставата. Алинеја 7 од овој член. Училишниот одбор ја доставува годишната програма најдоцна до 15 август. Вчера, кога беше доставено решението до училиштата, беше 23 август, што значи годишната програма е предадена. Сега, министре, како и што понатаму? Училиштата по ваш налог треба да го кршат законот со неспроведување на предадената програма? Ве молам за решение. Помилувајте ги, барем училиштата. Го повикувам министерот за образование и наука веднаш, неодложно, уште денес, да ги поништи трите документи. Новата програма за напредување на образованието, насоките за планирање, организација и реализација на ставата од прво до шесто одделение во 2023-2024 година и решението за насоките. Министре Шакири, ве повикувам веднаш да ја суспендирате концепцијата на Мила Царовска, ако не сакате цел живот на совет да го носите комплетното руинирање на образовниот процес во Македонија и булингот кој владата го врши над наставниците и учениците, донесувајќи вакви со културен збор необјасневи документи. Ви благодарам.